Посебно сакам да нагласам дека настаните на Скопското кале, како чин кој беше припишуван на одредени туги шовинистички елементи кои сака да го нарушат југословенското братство, единство и така натаму, и кои сака да ја рушат Титова Југославија, од денешен аспект сосема не држат, бидејќи Југославија е 20 години веќе една историска творба која не постои, ја нема. Време е веќе да се симне таа гнасна оценка и етикетирање на овие луѓе дека биле туги пробугарски елементи. Колку нивниот идеал за Обединета Македонија да бил нереален во целите тие услови, колку тие да јуришале некаде во ветрот и така натаму, сепак овие настани мора да се оценат како еден патриотски чин на Македонците кои и во најневозможни ситуации не сакале да се откажат од својот национален идеал, а тоа било обединувањето на Македонија. За тоа обединување и за таа Македонија гинеле бројни синови на овој народ.